Овој викенд во саботата за прв пат во нашиот град се одржа турнир во мал фудбал посветен на борбата против расизмот и говорот на омраза во организација на локалниот клуб на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ЗА од Кавадарци. Инаку на турнирот учествуваат 12 екипи, освен кавадарчани, се натпреваруваа и екипи од Скопје, од Битола, Прилеп, Струга и соседно Неготино. Турнирот за отворен го прогласи, неколку збора при отварањето кажа министерот без ресор и претседател на партијата ПЦЕР, Самка Ибраимовски. Инаку победник на турнирот беше екипата на Килери од Кавадарци. Најдобар стрелец беше прогласен Бекир Мемедов, а за најдобар голман беше прогласен Борис Китановски. Овој сега веќе традиционален фудбалски турнир помина во одлична атмосфера и во петчасовно другарување беше пренесена пораката да надградуваме и напредуваме во општеството кое не познава дискриминација, се вели во извештајот од локалниот клуб на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ЗА Кавадарци, кои беа организатори на овој успешен турнир во мал фудбал.